Денешната средба е дел од редовните активности на Комисијата за еднакви можности во Општина Делчево и на нас, координаторките за еднакви можности. Значи, на денешната средба се поканети представнички од женските активи на сите политички партии кои што делуваат на подрачето на нашата Општина со една единствена цел. Жените да бидат пропорционално застапени во Советот на Општина Делчево и да бидат равноправни учесници во работата на Советот. Значи, нашата цел е што поголем број жени да се најдат на листите на предстојните локални избори, а со тоа да овозможиме и поголемо учество на жените во Советот на Општина Делчево. Од тоа многу ќе зависи понатаму и учеството на жените во сите органи каде што се донесуваат битни политички одлуки во управните, надзорните одбори на општинските институции, така да сега наша единствена цел ќе бидат предстојните локални избори, што поголем број жени да се најдат на тие листи, а се надевам дека тој процент од 40% кој што моментално го практикуваат партиите, ќе го надминеме на овие избори. Па улогата на жената е од особена важност. Значи, ние мораме равноправно да се бориме со мажите и да ги постигнуваме целите што ги имаме застапени пред нас. Ваквите активности се особено важни во сите сфери, во политичкиот живот, во здравствениот, во социјалниот, во сите сфери на обшеството. Јас, како жена, пратеник, ми припадна најголемата функција да ја представувам општината во законодавниот дом на Република Северна Македонија. Јас сум исто така и член на Комисијата за еднакви можности меѓу мажите и жените. Таму имаме доста активности и со задоволство можам да кажам дека го изгласавме и законот за еднакви можности меѓу мажите и жените. Меѓу првите закони кои ги изгласавме, исто така е и за насилството врз жените и семејното насилство. Како подпредседателка на Партијата за целосна еманципација на ромите од Република Северна Македонија, предлагам од овој форум да произлезе една декларација, на која што декларација ќе се подпишеме сите женски активи од сите учеснички на оваа денешна трибина, на овој денешен форум, се со единствена цел да им кажеме на мажите политичари дека жените на листите треба да бидат застапени еднакво на локално ниво, имено треба да имаме 50-50 застапеност и на обата пола.